Во тие дни дојде Јован Крстител и проповедаше во пустината јудејска, велејки, покајте се зашто се приближи Царството Небесно, зашто тој е оној за кого пророкот Исаија рече, гласот на оној кој вика во пустината, пригответе го патот на Господа, направете ги прави неговите патеки, а сам Јован имаше облека од камелски влакна и кожен појас околу слабините, а скакулците и дивиот мед му беа храна. Тогаш излегуваа кон него Ерусалим, цела Јудеја и целата Јорданска околина. И тој ги крштеваше во реката Јордан, а тие ги исповедуваа своите гревови. Штом виде многу фарисеи и садукеи дека доаѓаат да ги крсти, им рече, породи змијски, кој ве предупреди да бегате од гневот што доаѓа? Затоа принесувајте плодови достојни за покаяние и не мислете да речете во себе си Авраам е наш татко, зашто ви велам Бог може од овие камења да му издигне чеда на Авраам. Секирата веќе лежи при коренот на дрвјата, затоа секое дрво што не дава добар плод се сече и се фрла во оган. Јас ве крштевам во вода за покаяние, но оној кој доаѓа по мене е посилен од мене. Кому јас не сум достоен да му ги понесам обувките, тој ќе ве крсти во светиот дух и оган. Лопатата е во неговата рака и ќе го очисти своето гумно и ќе го собере своето жито во житицата. А плевата ќе изгори со неизгорлив оган. Тогаш Исус дојде од Галилеја до Јордан при Јована, за да се крсти од него. А Јован го одвраќаше велејки, јас имам потреба да се крстам од тебе, а ти доаѓаш при мене? А Исус му одговори, позволи го сега тоа, зашто така ни прилега да ја исполниме сета правда. Тогаш тој му позволи, а кога Исус беше крстен, веднаш излезе од водата и ете, небесата му се отворија и го виде Духот Божји да слегува како гулап и да се спушта над него. И ете, гласот небесата говореше, овој е мојот возлюбен син, во кого ми е милината.